Peter Mirczewski je доаѓен на битолскиот театар и еден од најангажираните актери во македонските филмови, но и пошироко. Тој досега има одиграно во над 170 премиери и над 40 филмови. Во битолскиот театар се вработи во 1979 година, откаде произлегува врвни имиња, но и представи кои се уште се паметат. Па, навистина, тоа беше златно време на битолскиот народен театар. А потоа, заради некои други прилики, може би некои други политички превирања, некои други системи, имаше осцилации во целосното театарско живење во државава, така да тоа се одрази и кај нас во Битола. Ние не можеме да бидеме имун на сите тие случувања. Па битолскиот театар навистина располага со врвни актерски имиња и мислам дека има потенцијал и предизвике за секој драмски автор, за секој режисер да дојде во Битола, во битолскиот театар и да режира представа. Мислам дека и покрај сите овие превирања што се случуваат, еве за жал и ова ситуација што се вика ново нормално, јас го велам ново ненормално, оти пред тоа не бевме многу нормални, нели? Мислам дека постојат шанси и се надевам дека навистина тој континуитет и тоа златно време на битолскиот театар ќе се врати и дека можеме да направиме представи кои ќе не представуваат надвор од границите на нашата држава, европски па други светски калибар. Бидејќи ние навистина имавме представи со кои гостувавме и во Европа и надвор од Европа, една Русија. И бележевте многу големи успеси. Да, да, да. Битолскиот театар навистина беше еден заштитен знак на театарот во Македонија што се случуваше. Се надевам дека ќе дојде и тоа време и дека навистина ќе бележиме на таму успеси. Во својата богата кариера соработувал со врвни режисерски и актерски имиња. Работев во сите пет филмови на Милчо Манчевски, снимав еден филм со Емир Кустурица, со Горан Маркович, со Драган Белогрлич, со македонските режисери Дарко Митревски, Ацо Поповски, Иво Трајков, да не ми се лутат некои ако не ги спомнам. Имам над 40 играни филмови, доста кратки филмови, ТВ драми, ТВ филмови. Би навистина филмот е еден интересен свет и во последно време, не знам зошто, мене филмот ми беше малку поинтересен. Може би позабавно ми делуваше, а тоа знам може би зошто е, затоа што тоа е промена на средина, со други актерски имиња, друг амбиент, затоа што сум снимал навистина со некои од легендите на југословенскиот филм, со еден Раде Шрбеджија, Мустафа Надаревич, Светозар Цветковиќ, Милена Зупанчиќ, Бранка Катиќ и не знам, Мики Манојловиќ. Соработував исто во филмот на Костурица со една светска филмска звезда Моника Белучи, така да навистина ме исполнуваше тоа во филмот и си најдов така, да речем, еден вид поинтересна забава. Затоа што тоа што рече еднаш Горан Брегович, тоа што требаше да го работам за пари, ја сега, тоа што требаше да го работам без пари од кејф, ја сега го работам за пари. И навистина тоа и мене ми се случува и ми е интересно, забавно, среќен сум со тоа. И тоа не значи дека театарот го ставам во втор план, меѓутоа е така, последно време ми се случи таа среќа да игра во доста филмови, ми беше забавно, интересно и... Да се вратиме повторно, ете, Моника Белучи, Зараде Шербеджија, веќе да не зборуваме. Како е да се работи со тие големи актери? Па добро, пред се се тие врвни професионалци, навистина времето на филмот е скапо, така да се оди, што велиме ние, како подмачкано, организација безпрекорна и секако дека е чест и задоволство со такви актерски имиња да соработуваш и да работиш да видиш во исти кадар со нив. Минатата година заради ковид пандемијата застанаа театрите, филмската индустрија. Што тоа значи се за актерите? Па со еден збор нокаутирани бевме сите. Навистина една голема катастрофа. Како и сите други уметници, мислам естрада, пејачи, за филмаџиите опасно време на живеење ова. Навистина е катастрофално време. Се надевам дека нема уште долго да трае. Не можеш да снимаш. Јас еве и за време на пандемија го снимав во филмот Мими, подработен наслов Мими, во режија на Даријан Пеовски. Меѓутоа, со сите мерки на предпазливост и снимив, ми се чини на епизода за преспав во тоа време. Нормално со сите мерки на заштита. Меѓутоа, не е тоа тоа. Ние сме хендикепирани со тоа. Ние не можеме да играме представа без публика.
Ние постоиме за публиката. Наша најголема награда е аплаузот. И како што гледаме сега на некои фудбалски надпревари и спорт, нешто гледам се маркираат гледачи, не е тоа, тоа друг филинг е кога има публика. Живееме за тој момент ние. А и публиката живее за тој момент на сцена што се случува. Како го поминуваше времето за време на ковид? Па најчесто како што спомнав со внуците, доста излегувам во природа, нарочито во овај период за време на пандемијата, така да ги запознав сите подпелистерски села, битолски, за жал ја само знаев дека некои се наоѓаат од прилика ваму или таму, многу често излегувам таму, пешачам, со внуците, со синовите, со сопругата некогаш, се обидувам да читам, меѓутоа немам некоја голема концентрација, може би причина е се тоа што се случува околу нас. Малку телевизија, малку читање, како што реков со внуците, најчесто и многу ми значат прошетките во природа. Тоа најмногу ме исполнува и кога сум со своите близки од фамилијата, тоа ми се моите најдраги моменти. Што е она што би сакал да го одигра во иднина? Па добро, секој има, нема актер што нема желби и што сака да му се исполнат. Меѓутоа тоа не зависи само од мене, на пример во театарот тоа зависи од репертуарската политика, од режисерот кој ќе направи кастинг на филмот, дали ќе бидам одбран и аз да играм. Па може би вака од време на време ми за во театар зборувам, ми провејува ликот на крал Лир. Свикам, а може би сум на таја возраст, имам доволно актерска зрелост кога би можел тоа да го играм. Па ќе видиме. Дај Боже да биде. Во однос на филм не можам да кажам. Зависи од понудата, зависи кој ќе режира, зависи што мисли за кој лик кој треба да го игра кастингот, не зависи од мене. Меѓутоа, вие си останувате активен, бидејќи во оваа професија нема пензионирање. Па не, ја мислам, што значи тоа пензионирање? За мене тоа е некој бирократски елемент на пензионирање. Се надевам дека и после мојето пензионирање ќе играм и во театар и на филм. Мислам, не само што сакам тоа, мислам дека и го заслужувам. Може би делува малку вака фалбаджиски или... Дали, мислам дека ќе продолжам со тоа. И на крај, завршуваме со она што е препознатливо за него. Легендарната реплика од филмот Претоштот. Мацо, ќе пука, мацо! Пукај, бе, братуче, пукај.